Добро е што се согласуваме за нешто, иначе за програмата вас ве прашаа, не јас. Значи, ве прашаа дали е објавена во Службен весник, вие рековте, па треба да ја донесе секретаријатот за да се објави. Мојот коментар е, министре, програмата е декларативен акт. Нема одговорност освен на избори, ако не се држите до неа. Ние во оваа држава што не сме изградиле? Концепт на теорија на мандат, дека владата има право да го предложи само тоа за што добила согласност во програмата со која победила. Ништо друго надвор. Ако сака нешто друго, оставка, па нови избори. Кај нас со една програма победуваат партиите, друга остваруваат. И никому ништо. Ете, тоа е. Да, повелете за контрареплика. Да, можете, да. Кратко само. Прашањето претходно кога одговори беше на друга програма.